Да, токму така, колега, се вклучуваме во студио 2, каде што е чиста огромна, затоа што на конкурсот кој што се одржа во Задар во Хрватска, кој што го организира Хрватското здружение на писатели и Задарскиот огранок, токму во категоријата на новинари млади, добитник е нашата колешка Сузана Мицева. Колешка Мицева, добро дојде првин, добро дојде не само во студиото 2 на нашата телевизија, туку и добро дојде во Струмица, откако беше пред неколку дена во Задар да ја подигнеш наградата. Станува збор за награда за книжевници и новинари Горан Бујич во категорија млади. Накратко, за каков вид на конкурс станува збор и која беше твојата наградена поема, песна? Така, благодарам најпрво за честа да се гостува и да се образложи пред нашите граѓани какво поетско-новинарско признание доби во Хрватска. Станува збор за награда која што ја организираат Книжевното друштво на Хрватска и Задарскиот огранок во чест на прерано починатиот новинар, поет, колумнист и книжевник Горан Бујич, кој што веќе е пета година се организира оваа книжевна награда. Наменета е за била наменета пред се за книжевници и новинари од Хрватска, но тие сватиле дека уметноста и името на Горан Бујич може да се шири и да обстојува неговото дело само доколку и конкурсот и целата оваа манифестација се прошири и се направи вон границите на Хрватска, така што последниве неколку години ги опфаќа буквално сите поранешни југословенски републики. Членови се околу самото друштво кое што има стотици членови, секоја година организира жири комисија која што има предлози на практично сите ние сами не се пријавуваме, туку постојат книжевници пред се од Хрватска кои што се запознаени со делата на млади и повозрасни новинари и писатели. Па тие ги предлагат и потоа самото жири врз основа на биографиите кои што се и делата кои што се пристигнати ги вреднуваат и едноставно избираат кој ќе биде носител на наградата во одредена категорија. Јас бев предложена од група хрватски поети кои што беа присутни летово на струшките книжевни средби и присуствуваа всушност на промоцијата на мојата книга Молитвеник од претходниот живот. Сите тие со себе понесоа примероци, бидејќи на самата промоција ние ги поделивме делот примероците кои што беа таму донесени. И тие самите ми се јавија подоцна дека се воодушевени од книгата и дека смета дека треба да бидам предложена во категоријата млади. Тоа го прифатив прво со огромна радост заради тоа што ми беше чест дека сум дека мојата поезија допрела до нив, а понатаму не беше важно дали ќе бидам избрана, бидејќи кога имате признание некакво од колегите, тоа веќе е самото по себе награда. И едноставно така се случи пред 10-15 денови, дознав дека сум носител на тоа важно признание кое што покрај мене го добија на вистина врвни книжевни имиња во Хрватска и Балканот. Да. Како беше на самото доделување на наградите со оглед на тоа што имавте можност да се сретнете и да поразговарате со врвни поетски пера не само од Хрватска, туку од целиот Балкан? Ако нас не разделија границите, дали и поезијата ги сруши тие бариери и ги соединува и отворите за исти теми, за исти поентирани кои што ги мачат луѓето или ги инспирираат луѓето на било која точка од земјата? Апсолутно, кога станува збор за уметност, без разлика дали е книжевност, дали е филм, дали е театар, не постојат никакви граници, па не постојат ни некои значајни разлики. Едноставно, уметниците имаат желба и потреба да се поврзуваат и да ги споделуваат своите погледи на светот. За жал, истите проблеми и истите предизвици не морат сите ние што се занимаваме со некој вид на уметност на овие простори, така што и темите и она што го обработуваме не двои многу од она кое што еве се случува или во моментов ги окупира книжевниците во Хрватска, во Црна Гора, во Србија и така натаму. Запознав многу интересни, многу познати книжевници кои што имаат навистина импресивен опус и од кои што може да се црпат многу искуства. И најмногу ме фасцинира моментот дека сите тие се желни за соработка. Можам слободно да кажам, иако состојбите со литературата, со културата не се сијајни на овие простори, сепак книжевниците сметам дека даваат максимум од себе
da možeme da bideme povrzani, informirani i na nekoj način da pridoneseme preko napišanoto za, ne znam, za jedno alternativno dobro udre. Така. Меѓутоа не беа само задарчани тие што може да те видат последниот месец на поетските штици. Беше дел и на Караманови средби во Радовиш со стихозбирката Дини отаде животот, која што се најде меѓу четирите најдобри. Не се сеќавам дали имавме промоција во Струмица и дали може да очекуваме и на молитвеника од претходниот живот. Јас до сега имам три издадени стихозбирки, нито една не е промовирана во Струмица. Првата беше еден мој средношколски обид, која што, не знам, најверојатно тргнав на факултет и не успеав да ја промовирам. И откако ги напишам книгите, имам некое чувство дека е завршена работата и потоа ме, како да го објаснам тоа, некое чувство дека дали е потребно дополнително, не знам, внимание и освен секој да ја земе книгата и да ја чита во својот простор и да ја доживее поезијата. Сметам дека промоцијата е важна, но едноставно се случи втората стихозбирка беше наградена во Велес и таму на доделувањето на наградата имавме промоција. Со оваа третата исто така, Дзидините отаде животот е готова стихозбирка која што треба да се отпечати. Може би, не знам, еве, може би последниве две стихозбирки ќе ги промовираме заедно и тоа не е исклучена можност, меѓутоа некако не чувствував некоја потреба како да треба да ја добие својата промоција, бидејќи книгата веќе е помеѓу пријателите и сите оние кои што ја сакаат поезијата и мислам дека живее на тој начин. Да. За крај само сакам да споменеме една мала најава за тоа што ќе се случува во наредниот период, за тоа што твојот поетски ангажман не завршува со испечатената последен стих на некоја песна, туку и во афирмирање на останатите поети и културни работници, уметници од регионот. Тоа го покажавте преку афирмацијата на Сдруженијето за литература и месечникот, чинам, кој што треба, Зенит, кој што треба да се промовира. Кратка мала најава за нешто што повторно подетално ќе разговараме секако, меѓутоа да знаат нашите гледачи што ги очекува во овој и празничен период во периодот од годината. Иван Василевски се роди како резултат на потребата, луѓето кои што сакаат поезија и уметност да се дружат и да разговараат, да разменуваат теми, да имаат своји книжевни вечери. Меѓутоа кога почнавме да се собираме, сфативме дека имаме и енергија и визија да направиме нешто поголемо. Така се обвистини една идеја за литературно списание кое што ќе излегува два пати годишно, бидејќи обемна работа и навистина финансиски ги обременува и така скудните извори кои што ги има Сдруженијето, не би можеле да правиме и мислам дека и никаде во светот не постојат месечници да бидат, например, литературните списанија. Обично се квартални или полугодишни или годишни. Меѓутоа, тоа е идеја која што ни ја пренесува по искусните поети и книжевници воопшто. Не се роди меѓу нас, но најверојатно се созреа моментот сега да се реализира. И многу сме радосни заради тоа, бидејќи во овој културен простор има една дупка која што се надевам дека Зенит ќе успеа да ја, не само да ја пополни, туку на вистина да блесне.